Lovecko oko je телевизиска програма од серија емисии за лов, за риболов, за престој во природата и за слични содржини со еколошка компонента во себе. Мегамонт од Скопје. По најповолни цени нуди. Елементи за грејење и за водовод. Мегамонт. Со профи кадар, со профи опрема. Според вашите потреби, а и можности. Професионално снимање и фотографирање, монтажа и едитирање, односно уредување, разни обштествени или лични настани и со повеќе од телевизиски квалитет. Контакт телефон 070 22 60 58. Во Чентово Скопје, автогаз центарот Плимонт врши монтажа, сервисирање и одржување на секвенционални и камон рейл плински системи според најновите ЕКО 3 и ЕКО 4 стандарди со најсовремена компјутерска опрема. Плимонт, автогаз центар. Природата не учи како треба. За спас на планетата и за висок комфорт на живеење. Пасивна куќа. Цивкон Аги. Макдорс. Природата создава, ние обликуваме. Специализирано производство на современи врати и прозорци од природни материјали. Макдорс. Ако сте способни да имате ваков трофеј, јавете се. Тоа заедно ќе го остварите и ќе го документираме. Само доколку сте способни да го остварите ловот на својот живот. Еве малку се заскривме од ветерот. Денеска времето се менува неколку пати. Заедно со ловците од ловното друштво Еребица од Скопје ќе се обидеме да реализираме ловечка сторија, односно ловечка белешка за нивната пролетна обврска, односно кон пролетта одиме, сепак е зимска обврска, хајка на дивеч без заштита. Сење распоредот ќе го прави за групиве ловачурот Миле Тодоровски, а за горната група Миле Трајковски и Бафти од Горно Количани. По завршување на кајката во 12 часот, ловците ќе се соберат на заеднички ручек во манастирот Пеленица, зашто се има определена екипа која што ќе ги направи подготвителните работи. И секако во овие хајки, пред се на дивеч без заштита, битно е добро да се организира. Во поглед на безбедноста најмногу. Бидејќи, учествуваат голем број ловци, можноста за да се пука во свој колега е голема и затоа треба да се внимава. Но на овие хајки, токму заради тој елемент, безбедно организирање и давање упатства уште на почетокот на денот, ловот се одвива, речиси, беспрекорно. Тие што ќе бидат терачи, ќе идат од излаз на селово, спрема Драчевица што е патот, тука ќе застанат и тие ќе ловат и ќе чекаат све додека не им дадеме знак, додека не се распоредат сите по патот до Драчевица. Едни ќе идат од таа страна, едни ќе идат од гробишта вовдека по црниот пат, едни ќе идат по асфалт да доколичени таму и таму ќе ги чека Бафти. Бафти ќе ги распореди сите и планот он го знае како е договорено, кај да бидеме поставени и внимателно да бидеме. Ќе се одвиваат од двете страни, имаме една екипа од Варвара,
што иде, тоа што значи овој пат ќе пазат и десно и лево. Единствено нешто кое што можеме да забележиме, малку шеговито, е дека ловците не се дисциплинирани во поглед на дружењето. Кога се оди на хајка, ловецот е потребно да ја заземе пусијата, односно ловечката заседа, да не создава бука, да не разговара со колегите, дури и да не оди во веце околу своето место на чекање на дивечот. Бидејќи дивечот, знаете, има над 10 пати подобри сетила од човекот. И тој ја насетува миризбата од урината, потоа го слуша човечкиот глас и кога шемпотиме. И нормално не поминува близу ловецот. А исто така и дивечот научил во последно време и да го разликува и мирисот на оружјето. Мешавината од мирис на масло, машинско масло и на барут се чувствува далеку, така што секогаш оттаму ветерот каде што оди, не треба да очекуваме дивеч. Само наспроти нас, заедно со ветерот, може да дојде дивечот до нас. Или само под услов, ако е гонетот загари, или предходно некој ловец, ако има стрелано и го има уплашено, па без обзирно со голема брзина да јури кон нашето место. Миле, сега ги распоредивме луѓето. Да, што да, следува да, сега? Све по планот, терачи, чекачи, све е наместено. Сега идеме контрола да вршиме, да видиме како ќе се одвиваат работите. Дали е секој на своје место? Секој на своје место би требало спрема договорот да биде. И мислам дека не треба да се измрдуе од место кога више договорено, лево-десно, нема бегање да. Од планот. Правецот на хајкачите да го знаат. Се знаат, терачи се знаат, чекачи се знаат и сега само се чека дивеч незаштитен за острел. Така. А со Господ напред. Така, со добар поглед. Со добар поглед. И после завршувањето ќе прославиме, може да биде само со успех. Мој на 10 метри понавак. Он не знае да пратите тие згет. Он застрел на сртам навака, чим загарот тера од оваа страна, он треба навака да прати, зашто по овој дел испаѓа. Да, па јас се страшам. На 10 метри дом дека дојдов, ама она префрли. Далеку беше. Далеку ти. Ја го далеку. Слушав загарот од таму доле и се до он дека отидов. Он треба да прати, чим загарот префрли од таа страна, он треба да гледа многу простор има таму се згуста. Треба да гледа најмалку 200 метри, најмалку да гледа пред загарот. Дивечот не му иде на 10 метри на загарот. Го помина на 10 метри тука. Пајливо чекајте терато да здува терато. Ловецот треба да се справи со секоја ситуација и при тоа, како што рековме, да стрела безбедно. Да стрела на начин точен, прецизен, но во најголема мера тоа се однесува не на погодокот, туку на она што се наоѓа зад дивечот. Бидејќи, треба да се има увид на просторот зад дивечот, дали има луѓе, дали има добиток, да не се направи некоја несакана грешка. На организираните хајки, таквите грешки се ретки или воопшто ги нема. Обично тоа се случува при слободен лов, кога колегите се поместуваат и не ги држат зададените позиции онака како што е договорено, или пак соседни групи, кога се движат во правец на друга група, немаат увид на тоа дека пред нив или на некоја страна од нив, каде што би стрелале, се наоѓаат луѓе. При тоа, секогаш, особено оние кои што се движат, потребно е со довикување да се огласуваат. Или со свиреш. На тој начин, не само што го објавуваат своето присуство на своите колеги кои што се движат по крај нив, нивната местоположба и оддалеченост еден од друг, тие на тој начин овозможуваат друга група ловци или ловец поединец да осознае дека кон него или на некоја страна од него се наоѓаат луѓе. Во тој случај, кога еден ловец ке слушне
kako drug lovec se označuva so izvik ili so svireš, neodminljivo je i obvrska je i na drugiot lovec isto tako da se označi so izvik ili so svireš. Na toj način dvajcata lovci ili dvete grupi kad naat točno na koja lokacija se, vo koji pravec odat i na toj način bezbedno ke go ostvaruvat lovot ako ima potreba da strelaat po diveč. Bidejki Marfijevo pravilo je дека дивечот токму во најнезгодните моменти станува и бега пред ловецот или се појавува од некоја страна токму во тие незгодни моменти. А потоа тие незгодни моменти за стрелање стануваат прекрасни ловечки приказни, кои што ловечки приказни не им даваат на ловците мир која ќе се видат на хајка и наместо да бидат тивки, тие почнуваат уште со првото видување да ги раскажуваат со целодневно трајање. Во прашав, ете три виделе горе. Што? Три волка виделе. Три волка? Да. Ама само ги виделе? Само ги виделе, ништо. Волкот и редко се гледа. Да. Еве тука. Редко богам. Па лани мене ми гудави, овој на овој загар брат беш. Да? Лани ми гудави волкот. Каде? Каде, на кое место? И тоа над Драчево, горе одмах. А, близко до населба? Близко, етен близко. Оу, па, бајаги таму. Тога ќе паѓа нешто? Оу, ова беше веќе, да. Ова беше веќе на... Како на месо? Па рекоа да, дека... Како на волк. Три виделе горе. Карабин. Три виделе, три. Ова прилика да кажеме дека дивечот без заштита, односно дивечот кој што нашиот народ го именува како штетен дивеч, всушност не е штетен, тој е само дел од синџирот на исхрана во едно ловиште. И доколку го снема од ловиштата, например во Република Македонија, треба да се запрашаме што е со другиот дивеч. Тој е показател дека нешто не е во ред во ловиштето со останатиот дивеч, бидејќи тој претежно се храни со дивеч кој што е во неговата околина, буквално во неговото ловиште. И ако волците удираат на добитокот, тогаш исто така во прашање е бројноста на дивечот во ловиштето. Ако има доволно дивеч во ловиштето, волкот удира само на добитокот, само во некоја прилика кога невнимателните овчари, односно сточари, му ја нудат на трпезата близу него и тој не може да одолее нормално како волк за да не улови кога ќе му се пружи прилика. Значи, нераскинливиот дел во природата се грабливките, во случајот волците и лисиците. И потребно е тие и да не се изловуваат до крај. Има бројни примери за тоа. Ловците кои што јамарат тоа многу добро го знаат, па кога уловуваат живи лисици, дури ги пренесуваат од еден регион во друг регион. На тој начин, дури придоресуваат за облагородување на грабливките и нивна поздрава популација. А со поздрави грабливки, односно дивеч без заштита, ќе имаме и поздрава популација на друг дивеч. Врне дошт, ама ловците не се повлекуваат од места. Но ни се, ловците упорни се. Што е важно при упорноста? Тие се упорни, но што е многу важно кога чекаат? Упорни се, они треба да бидат распоредени како што се сега, ама треба да имаат дисциплина. Они не се виделе долго време так. И си прават муавети, дивечот узни проаѓа, не го гледат. Покрајнив? Покрајнив. Сега моментално тука лисица дојде, два зајка ја видат, тие не видоа ништо. Викам, како ќе видите кога правите муавет? Токму така. Да. Не можат да додржат. Не можат да се воздржат. Многу е битно да се групираат. Треба еден ловџија да биде со карабин, и еден со ловна, и да биде... Максимална тишина да биде, да не пушат цигари, затоа што се осеќа. Еве сега моментално може да се слушне дека више загарите тераат, а они си прават муавет. Значи, нема, не се виделе дамна,
кој како поминал сезонава сега да си докажат кој утепало, што утепало и така. Да, друже, љубиви се, ама треба, да, затоа и онака треба... се организира дружење. Да, затоа јас им реков, кога ќе седнеме на маса, тога да се кажуват тие приказни како поминала сезоната. Да. Али сега треба да има ред и дисциплина на терен горе. Ама не се воздржуваат они. Не може. Пред време го искажуваат тоа. Пусто ловечки ве приказни многу, да, им се. Да, многу се долги и не може да ги докажат еден на друг кој како доживел. Така сезонава како да, поминале. Да, сезона како поминале. Благодарам. Евидентно е дека има дивеч, иако досега не бевме толку брзи ние со камерава да го достигнеме. Да, не можевме да ги. Но затоа и тешко се уловува. Е, па тоа е итер. Итер да го нади три ловџијата. Кришно не излага на, не излегува на чистина. Да, да. И не доаѓа на закажано снимање. Не, друг пат им кажам да дојдат комплетно на снимање. Благодарам, Миле, да видиме понатаму како ќе тече денот. Ајде, со добар поглед. Ова се остатоци од еребица која што е фатена од јастреб, веројатно. И овде на лице место изедена. Истовремено, во поглед на алтернативниот туризам, интересен податок за Македонија е следниот, дека волкот е дивеч без заштита, но тој донесува исто така заработка преку остварување на тој ловен туризам кога доаѓаат странци во нашата држава и го ловат. Значи, државата дава и награда дури кога тој ќе се улови, но странците исто така го валоризираат оној дел од алтернативниот туризам кој што се обстојува и се остварува преку ловот. Да, точно. А барем нешто да кажете? Количината ли е на гравот битна? Не. Зачино диво. А зачино. Да. Значи до мајсторската рака и до зачинот до добар ловечки грав. Да. Со добар поглед. Поздрав. Поздрав за него. Научил ли ви батковци нешто да готвиш? Па се научам. А, добро, ќе научиш. Први учиш да ловиш, па потоа и да готвиш. Браво, затоа многу добро помагаш. Така и во училиште така да биеш работлив. Поздрав, со добар поглед. Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика за ловот на дивеч без заштита на територијата на Ловечкото друштво Еребица од Скопје. Со ова ловечко друштво имаме повеќе годишно искуство и на вистина луѓето се трудат да си ги остварат своите обврски кои што во ловно-концесиската, ловно-стопанската основа ги имаат зацртано. Трајко Божиновски, наш пријател, познавач на мушичкарењето, на мушиците и креатор на мушици. Трајко, кажете ви, разликата помеѓу одредени видови, например, нимфи, стримери, суви мушици, мушички? Еве, тука ќе покажеме некои типови на мушици. Што е разликата меѓу, овие што се покажат и тука што се гледат? Кои се стримери?
За денеска повеќето од риболовците практикува лов со стример. Така. Ке кажеме сега што е стример. Еве тука во се гледа има неколку типови на стримери. Генерално, сега, генерално. Сега значи сите овие вештачки имаци што се фрлаат со така наречен шнур се во категоријата мушички. Стримерите имитираат не имитираат инсекти, него имитираат во најголем број случаи рипчиња. Еве тука се покажани неколку такви. И во пракса се применува за различни типови на риби. На пример, овие што имаат глава. Битното значи дека имитираат, на пример, тие изгледаат како мушичка, но имитираат рибата. Риби и некои други типови на животни што живеат на вода и покрај вода. Еве на пример, ова ќе се сложи дека личи на полноглавец. Да, ставете го на белата основа да видите. Е, вака. Убаво се гледа. Овие значи, ова личи покажуваат добри резултати во ловот на клен и на некои врсти каде што живеат во померни води, да кажеме, кај нас нема басама во Србија, многу се практикува со овие овој тип на мушици да се лови тој така наречен бас. Така. Е сега нимфи, суви мушички, кои се? Тука има сега ќе ни треба малку повеќе време да ги опишеме, генерално се сите овие суви мушици. Практично сувата мушичка плови над водата. Сувата на површината на сувата мушица сува затоа што со техника на зафрлање и со начинот на изработка се прави така да плива по површината на водата. Значи не смее да потоне и затоа се нарекува сува мушица. Тоа се повеќето има така. И некои други подводни, ама а нимфите? Е, сега ќе покажеме некои специјални типови на нимфи. Еве. Stonefly. Тоа се така наречени каменјарки. Тука се направени во многу реалистична форма. Ако може камера да ги покаже вака, така. Се видат. Овие се така наречени подводни мушички, односно мушички што одат на дното со помош на шњурот, односно на приборот за зафрлање, се става таков за да може мушичката оттежната да ја однесе на дното, затоа што овие практички живеат на дното, помеѓу камењата. Целата филозофија на мушичкарот е да ја презентира на дното, подводната мушичка. Да оди под дното и да го имитира природниот инсект, овие така наречени каменјарки, кои што се во близина на камењата, меѓу камења, на камења, а се 90% од рибната храна, во најброј случаи на постанката. Одлично. Ете сега, значи, тоа е општо за мушичките. Трајко, благодарам многу на презентацијата. Што имаме уште? Можеме да кажеме уште пар зборови за некои други типови на мушички, кои што не живеат во вода, ама доаѓаат покрај вода. Тоа се така наречените копнени инсекти или во терминологијата терестриал се нарекуваат, кои што имитираат разни оси, муви, скакулци, штурци и така натаму. Значи, во принцип, тие не живеат на вода, ама под разни околности доаѓаат на вода. Значи, ветерот ќе ги однеси, може би, несмотрено ќе паднат на вода и како такви се многу привлечни како рибна храна. Така, пастрмката, ги сака, тука има неколку ги сака. Пастрмката, сите кленот. Сите грабливки кои што чезнеат за добар залак. Токму така, значи ова за кленот представува баш залак што не може да се одбие. Ако се презентира мушичката така да мушичарот, односно оној што лови, не биде забележен, успехот е гарантиран. Трајко, благодарам. Ние бевме заедно и со Стојан и со тебе на риболов и во пракса и се уверивме дека работат мушиците и тоа на многу мала и испостена вода што се вели на крај од сезоната. Благодарам. Задоволство да беше мое. Благодарам, Трајко, бистро. Бистро. Движението на спортско риболовни рекреативни клуб Вардар 2 од Скопје. Дали има од Вардар некој присутен? Зоран беше и дел од екипата на Вардар. И секако, ќе една диплома и ќе едно признание за спортиста на годината во 2012 година.
Megamont od Skopje. Po najpovoljnijoj cijeni nudi elementi za grijanje i za vodovod. Megamont. Magdors. Priroda ta sozdava nije oblikuvana. Specijalizirano proizvodstvo na savremeni vrati i prozorci od prirodni materijali. Magdors. Vočentovo Skopje, Autogaz centar od Plimont, vrši montaža, servisiranje i održuvanje na sekvencionalni i common rail plinski sistemi spored najnovite Eco 3 i Eco 4 standardi su najsavremena kompjuterska oprema. Plimont, Autogaz centar. Природата не учи како треба. За спас на планетата и за висок комфор на живеење. Пасивна куќа. Цивкон Аги. Со профи кадар, со профи опрема. Според вашите потреби, а и можности. Професионално снимање и фотографирање, монтажа и едитирање, односно уредување. Разни обществени и лични настани. Мока Компани, дисконтен центар во Бутел 2 Скопје. Секогаш богато снабден за вас, за вашето семејство или за вашата фирма. Победете ги обврските и динамиката на современото живеење. Со време трајање од 2 месеца, посетувајќи ги курсевите за 3D Studio Max, се стекнувате со диплома, која признава целиот свет, можност за наоѓање на вработување. Телефон за контакт 075-289-858. Со профи кадар, со профи опрема. Според вашите потреби, а и можности. Професионално снимање и фотографирање, монтажа и едитирање, односно уредување. Разни обществени и лични настани. Ако сте способни да имате ваков трофеј, јавете се, тоа заедно ќе го остварите. И ќе го документираме, само доколку сте способни да го остварите ловот на својот живот. Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика, во оваа емисија. Вашите предлози и прашања можете да ни ги спраќате на нашата поштенска, на нашата електронска адреса или едноставно да се јавите на нашите телефонски броеви. Довидување од мене, Илија Бојаровски, до наредната емисија Ловечко око.